Со низа активности и концерти овој викенд во Преиспа ќе започне првиот мултимедијален фестивал посветен на овој регион, на традицијата и историјата. Преиспаленд 2021. Во јули, август и септември, во рамки на фестивалот ќе се одржуваат едукативни работилници, спортски активности, традиционални и вкусни локални приказни, музички настапи, а ќе има и многу сценски изведби, како и изложби. За овој период, во континуитет со 11 настани ќе посетат 6 села, ќе поминат 200 км во природа и ќе разубават 11 локации. Отворањето на мултимедијалниот фестивал Преиспаленд 2021 е овој викенд на 10.7. во сабота, одбележувајќи го првиот час по македонски јазик кој се одржал во старото училиште Димитар Влахов во село Љубојна. На таа локација од 18 часот посетителите ќе имаат можност да ги вкусат традиционалните преиспански рецепти. На настанот ќе настапат музичката група Перија и виртуозот на канон и саз Дженгис Ибрахим, а посетителите ќе уживаат и во читателите на поезија Елена Пренџова, Игор Трпчевски Трпе, Марија Грубар и Гораст Китановски Кени од Поетри Слем Македонија. Следниот ден на 11.7. недела на плажата Сливница Конект Бар со почеток од 20.30 часот, свој концерти ќе имаат дуото Дац и Александар и македонскиот романтичар Владо Јаневски. Овој викенд ќе биде во знакот на Преиспаленд, а вие не пропуштајте да бидете дел од забавата. Во рамки на фестивалот во наредните 3 месеци ќе се организираат едукативни работилници, спортски активности, традиционални и вкусни локални приказни, музички настани, а најавени се и многу сценски изведби и изложби.